До каде е постапката што ја најавивте за МБЦ, истрагата? Правиме анализи како Управа за јавни приходи, значи сите оние документи кои што ги побаравме од другите институции ги анализираме, гледаме во нашата надлежност, значи согласно Законот за даночна постапка, како и согласно со Законот за данок на добивка, бидејќи и таму е предвидено дека такви здруженија и непрофитни организации подлежат на соодветна обврска додека надминат одреден лимит. А во тој контекст дали и за нив е покренато или се истражува? Да. И за МПЦ, и за Исламската верска заедница. За нив нешто подетално може да кажете? Не, во моментов не, бидејќи сѐ уште контролираме и соработуваме со сите оние службени лица од МПЦ и од ИВЗ кои што работат на сметководството и на финансиското работење. Дали размислувате за фискализација на верскиве заедници, ама целосна фискализација во смисла на сите верски обреди, продавање свеќи, да речеме, во Па неколку пати вакви иницијативи имало и претходно во Управата за јавни приходи, години наназад, меѓутоа сепак треба да се заземе соодветен став и да се искоординираме и со Министерството за финансии.